Убиство и тепачка вчера наутро во Струмичка у Барбарево. Првиот настан се случил утрината во периодот од 8 до 9 часот и 30 минути во близина на училиштето во селото. Првичните сознанија се дека непознат сторител извршил убиство над З.А., 73 годишна од Барбарево, нанесувајќи ѝ повреди со тврд предмет во пределот на главата. По извесен период телото на веќе починатата З.А. го пронашла нејзината внука, која веднаш го известила својот татко Т.А., син на починатата. Кога пристигнал на местото каде во безживотна состојба лежела неговата мајка и увидел дека е мртва, веднаш се посомневал дека е убиена од сеселанецот А.А., 65 годишен. Решил работите да ги земе во свои раце и сам да спроведува правда. Веднаш се упатил во неговиот дом, земал стап и влегол во просторијата во која бил А.А. Веднаш настанала силна расправија, а истата за кратко време преминала и во тепачка. Во тепачката, Т.А., синот на починатата, со стапот кој го донел со себе, му нанел повеќе повреди на А.А. во пределот на телото и главата, пошто ниту А.А. не останал должен. Со нож му нанел три убодни рани на Т.А. По добиената пријава за случувањето, на местото на настанот излегле и увид извршиле јавен обвинител и увидна екипа од СВР Струмица. Во домот и помошните простории на А.А. бил извршен претрес, при што се пронајдени дрво со кое истиот го извршил кривичното дело, како и два мали ножа на преклоп со кој е повреден Т.А., кои се подигнати за и детални вештачења. А.А. е лишен од слобода и задржан во полициска станица Струмица. По целосно документирање на настанот против А.А. ќе биде поднесена кривична пријава поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело убиство.